Коронавирусот почна да ги одложува партиските активности во предизборието. ДУИ веќе донеле одлука да ги редуцираат активностите на неопределен период. Повикуваат и останатите партии да го сторат истото за планираните собири и средби со граѓаните. Подготвени се и на координирана акција со сите партии. Сметам дека имаме одговорност како политички партии, независно од нашата потреба да бидеме сега со граѓаните, да ги претставиме нашите постигнувања во овој период или нашите ветувања, меѓутоа сметаме дека здравјето на граѓаните е најважно во овој момент и било кои активности кои што можат да ја зголемат шансата за ширење на болеста треба да бидат сведени на минимум. ВМРО-ДПМНЕ во периодот кој претстои ќе одлучи како ќе постапува. Мицкоски смета дека единствено власта и СДСМ би имале корист доколку собирите и протестите на опозицијата бидат откажани. Најсреќни би биле исплашените од СДСМ да го користат коронавирусот како изговор за да ВМРО-ДПМНЕ не го мобилизира народот во оваа држава. И они, претпоставувам, молеа Бога да се случи сето ова, за да може, еве, да не излегува ВМРО-ДПМНЕ заедно со народот и да протестира против она лицемерие кое што денеска е секојдневие во Македонија, за жал. Чекорите на ВМРО-ДПМНЕ во следниот период благовремено ќе ги презентираме пред јавноста и јавноста ќе биде информирана. Така што, еве, да почекаме, одиме чекор по чекор внимателно, за да не се создадат било какви причини од страна на овие исплашени во СДСМ, да може тоа да го злоупотребат против народот и против ВМРО-ДПМНЕ. Изборната кампања треба да започне на 23 март.